ние, така тоа ќе заврши, леле, бати, е, бати. Ова, денес сме ептен поднавени, ова е нова емисија на Трудни глувци. Значи, вака, онака, тоа беше, нови спонзори имаме. Спонзорите се овие, на пример, Цедевита, Орбит, Рексона, Нивеа. И тука го имаме и Ти-Мобиле. Тоа е некоја тарифа. Тука е и усното хармониче на Максима од 1888-та. И вака, денеска гости ни се популарните на филмот што глумеа тука. Извинете, вака на рати празбора. Тука се овај Карлито Бабуши, она Бабуши Буши, и ти беше од Бакинци. Да. Знаја, со тоа село таму тепавме бубишваби. И овај беше Лутви, она баш Лутви, името го заборавив, са како беше името, Лутви, Лутви, онај Лутви Жулбер. Тоа е баш она Лутви, Лутви, прелутви. И вака, тие глумеа во еден прејак филм акционен, „Падни за да станиш“. Тоа беше филмот, веќе сезоништа го имаше, пресмешен беше, се чудевме, се мамавме, погајки, леле, леле. Филмот беше дупчигазе. Прејак беше. Да шмркна од водава, извинете. И вака, да се представиме нешто, вие од кај сте, кога сте родени, како сте, зошто сте родени, кај сте родени. Ајде да почниме. Родени сме, јас сум роден, уствари, на нива. Што барале на нива, бе? Таму се прснале твоите? Да, таму се прснале. Друго прашање, кое беше? Кога си роден? Роден сум во 1980. Далеку е тоа, не знаја тоа време кога било. Добро, доста е, ни треба време и за други гледачи. Ајде, Бабуши, проговарај. Кога си ти, кај си роден? Јас си бев роден во болница. Болница си роден? Да. Тогаш докторот на избор. Чурка ми беше многу голема. Која чурка? Таа е овдека, овде. И не може да ме пикна низ дупка. Во каква дупка те пикна, бе? Лебати? Ваџајна. Добро, не ми е познат зборот. Да. Вака. Е, вака види. И вака. Омилена боја, која ви е, бе, вас, пили? А, мене омилена боја ми е темно осветлена. Она ко на Швајцроцвајт, а? Да, да. Уба боја. За бојфренд таму на... Само такви гаќи јас купав во таа боја. Многу ми се свиѓаат, да светат. Навечер. Мене ми е замачкана. Каква е, бе, таа, пиле, замачкана? Ко прули. Ко замачкана фаца твоја што ти е? Да, да, да. Затоа ми е омилена. Тебе ко со копито да те мавале по глава. Не знам, а па ти на нива копито те мавале, ти трауми имаш трпено. Средно кај сте завршиле, бре, вие? Мене средно ми беше многу тешко да фаза. Основно скитачки, леле, тие времиња, многу јас гледам. Тогаш беше скитај, скитај, лапај, лапај. Кој што се вели, наош ми слип, наош ми ит. Многу убо, многу убо. То школо, ја не знам тебе зошто во филмот те викнале, бе, пиле. Ја да бев во филмот Мона Лиза ќе глумев. Не. Аман, тебе за џабе те викнале тука. Па дај ти земе работа, бе. Ја ќе ти дам нешто друго. Ајде. Малце заебанци. Ти, пиле, ќе заврши, што заврши ти? Јас завршив за Културно-уметничко друштво? Културно-уметничко друштво. Супер. Ова е вода на сите овде да ни носи. Да, тоа е најубо школо. Ефтино на бумбарче школо, што би се рекле вашите бикинчаните. Вака сега. Јас сум бикинци. Што мислите вие, пак на рекламите бараме, нема, одма тука. Фико, брат, пуштај реклами, цврцка, да виде како му се дере јанца, брат, ајде, пали реклами. Василке, мори, Василке! Што е, мори, што е? Леле, какво тоа извикување, ма јас си мислев поучлива сте. Немој да ме заебаваш, Коски, те молам. Па не сакам такви нешта. Еј, вие, каде сте? Што правите таму? Еј, кој си ти, бре? Абе, немој да пештиш, жено будала. Леле! Не пешти, реков. Абе, доста, ајде, те замолувам, ајде, ајде, чуди таму. Абе, ти со мене мајтап ли си играш? Леле, какво тоа прашање? Какво тоа прашање? Абе, доста, реков. Слушајте ме сите. Јас не можам ништо да слушам. Немој да викаш! Гласот ми се вати! Ајде, чутете, чутете! Продолжија рекламите. Чуме што е пушење. Не, ова не е пушење, цицање. И што мислев да кажа ја? Ја мислев да кажа, овај ми беше последниот муавет. Муаветов е тоа што треба да го кажа е многу е специфично. И значи тоа што треба да го кажа, не треба сега да го кажа. Зошто вака? Првото прашање е за господин овај, кој беше Лутфи, ептен Лутфи шо е? Прашањето е тоа што вака. Не ми текви вака сега. Фико, во дескрипција, брат, прашањето да биде, одма. Оп, стоп! Добро, ало, кој е на телефон? Госпожа Трајкана, вие сте? Колега, сори малку. Колега, Се извинувам. Ова е мајката на господин Фико. Фика, извини, поштовање. Ја те би увоките испаштова. Да, господине, госпоѓо Трајкана, што сакате да изјавите? Момент. Фико, свекрва ти, брате, бара, она, правела чорба во супата, дали сакаш да ти турим киселина? Не, не, не. Не ти, добро, не ти, госпоѓо. Не ти, се извинувам, не ти, госпоѓо. Не ти киселина, ич не ти, али може, ништо не може. Ајде, чао. Подвржам, Фика. Многу киселина и ти прпа цело место да. Прпајте. Продолжиме. Прашањето беше за Лутфија. Лутфи, пријателе, која беше фамилиарната состојба на овега, на Радета Тарчајлажи? Кажувај одма. На Радета Тарчајплачи. Кој Тарчајплачи, море, лажеш и трчаше тој. Тарчајлажи е. Се извинявам. Нема да се извиняваш. Убаво зборви. На Радета Трчајлажи, фамилиарната состојба беше, значи, две сестри, се извинявам. Брат, куче, маче и тој тоа. Да. И кучето го чуваа со нив? Да. Мачето, ајде да пак кој кучето, мој да го истепат мачето и така до насилство да дојде. И вака беше. Убото. Але бати кој работеше кај нив, многу голема фамилија биле. Голема, бе. А чари бе, ми витке овчи бе. Од оквирки бе си. Работеше само. Ако, колку зелените имате за цигари, убо е тоа. Супер. Вака се враќаме во емисија вживо. Второ прашање за овега, за бабуши. Буши. Овај, бабуши. Буши. За бабуши, второ прашање. Мочку еден. За бабуши, второ прашање. Мочку еден. Ми прскај овдека, серку еден, сероњо една. Продолжите. Фико, стопира ја камерата, брат! Ајде, моля! Оди ти да... Значи, вака, после оваа незгода што му се деси на овој мачково овде. Фико, пази гајките! Фико, немој да ми го мешаш! Ти пазај ми човекот гајкички, немој ти се мангара, мангара. Мангара, мангара. Ајде, продолжиме. И кажа овај Лутфи, она баш Лутфи, бил таму во филмот тоа што паѓале становете, и ни кажа фамилијарната состојба, само Ране работел таму и не е битно колку за цигари. Ајде, брату, онај, овај, бабуши, кажи ни ти вака. Што туши ова, како се прави бата баклава? Ти таму нешто глумеше лудило, ајде. Знам, јас тоа го правев. Ми имам многу искуство во ова. Значи, многу. Не е битно искуството, битно е како ја правеше. Добро ја правев. Прво се клава еден ред домати. После уште еден ред патлиџани. Па краставицата иде во ред, сиренцето, малце појќе сол, наставите што појќе со сол. Значи, тоа. Абе, вие со сол ја правите, ние со шеќер ја правевме, ама. Не бе, кој шеќер, бе, ти крши забите тоа, ти крши забите. Не, не, добро. Здравје. А солта што прави? А? Солта ти се пичачите. Супер. Побо без очи него ли без заби? Супер. Да. Добро, ајде, ни кажа, фала ти многу, иако прашањево не беше баш за тебе, овај глупо, ти сепак петка имаш. Ама, убо, ајде. Момент на тишина. Не момент на тишина, момент на работа е ова. Доста зборувавме, сега да се помуабетиме малку, вака. И што се дешаваше, нешто интересна случка, кажете, ние вака, одевме, ја и, ој, ја, бате и тате одевме, одевме по патов сега, и тоа беше јака случка да ви кажам ваму. Ојме сега ја, бате и тате и не среќнат нем двајца, нани, вика, кај ојде, ние му викаме, леле, се брза ми е, дај да ојме. Не, ајде. И кој удри едно мајње, ама и ние едно крепење удривме, тоа беше чудо, еј. Многу јака приказна. Тие мавни, ние падни, ние мавни, ние падни, тоа беше чудо, еј. Ама спигнавме, мажишта бевме, толку колку што има издржано тогаш никад нема. Ама, важно, знам, силен сум сега. И тоа беше случката. Нешто друго вие ќе кажете? Јас имам нешто да споделам. Имате уште играно фудбал? Не, ја кошарка играв. Ако. Сега ќе кажам како се игра фудбал на планина. Земаш едно стапче, го фрлаш преку планината. Да, сад на ти е приказнава, колега. Ајде, друг пат ти не ја кажеш. Фер, фер. Ти нешто имаш да кажеш? Слабо, слабо. А, слабо? Не бе, да. Ако нека е и тоа слабо, ајде, доста е за денес, ќе ја привршиме, шмркнете уш поеднаш. Ајде, ја ќе одам кај свекрвата на Фико Трајкана, графче па слушав, таму ќе ксниме нешто и ќе се напиеме, вие вајте си дома. Ајде, поздрав, пилиња, ајде, бегајте дома и ќутете.